Джинот од македонската актерска сцена, Ванчо Петрушевски, својата кариера ја помина во драмскиот театар уште од 1975 година, па се до неговото пензионирање. Драмски беше местото каде што тој ги доби најдолгите и најискрени аплаузи во својата кариера. Денес, тоа беше место на неговиот последен поздрав со неговите колеги, пријатели и семејството. Уште еден долг аплауз. Последен, проследен со тага за неговото прерано заминување. Јас сум нешто постар, 10 години, од Белград дојдов. Меѓутоа, некако се споивме, дали преку комедијата и ова, малте не беше сестра. А за ова што му се случи, го знам како мајстор со години. Нема што не знае да направи, нема што не знае он да створи. Тоа е некоја несреќа случајно, како се случи, не е ни важно. Важно, го изгубивме Ванчо, Ване, Иван, разно го викаат, Рамче. Можам само да кажам, со света почет, толку години заедно да поминеме и така најднаш. Знаеш, кога очекуваш некој да замине, се подготвуваш. Ова е изненадно. Нека му е вечна слава и лесна му земја. Ванчо беше извонреден актер, извонреден пријател, извонреден човек. Ова не е затоа што тој сега е меѓу ангелите, туку заради тоа што навистина беше тако. Најмногу што можам да кажам е дека му благодарам на Бога и на животот воопшто што ме споја со него, што можев да играм, што можам да се сеќавам на него, на се убаво. И веројатно, кога ќе отидам јас горе, ќе си направиме еден театар. Модро окце или Лево ќоше, или театарче Лево ќоше. Со успех настапувал во повеќе улоги во представи од домашни и странски автори и секојпат покажува духовити поединости кои им даваат на неговите ликови карактеристични движења и гримаси. Со мангупска комика, непрекинато концентриран, играта успева да ја префрли преку рампата до гледалиштето, со што се вбројува во редот на исклучителни актери. Добитник е и на Државната награда 23 октомври за остварување во областа на уметноста и културата.